Станова збор за традиционален настан на симулацијско судење во рамките на правен факултет што организира секоја година во овој дел на годината со посредство и со подржување на Американската амбасада и ОПСЕ и мислам дека е добра пракса на студентите да представат своето знање од оно што го научили на универзитетот, односно на факултетот, во оно што значи реална пракса во судењето и судството. И мислам дека е значено во поглед на нивното збогатување, на нивното знање, во оно што значи искуство, за да од факултетот испадат готови луѓе кои можат да се вклучат реално во реалниот сектор без многу подготовки, без многу, да кажеме, доволно едукации кои се неопходни во ваков свет кој се брзо развива. И затоа мислам дека ваквите настани се исклучително важни за нашите студенти и ние како универзитет тоа го поддржуваме во континуитет. Тука правниот факултет тоа го прави стварно на исклучително високо ниво. Беспрекорно го организира овој настан во нашата судница, која е наша судница овде во рамките на универзитетот, во рамките на правниот факултет, и ние сме еден од редките факултети во рамките на државата кои имаат вакви, да кажеме, изградени судници кои се професионални по својот карактер, во кои може да се изведуваат прави судења од реалниот живот, значи не само симулациски или да кажеме некои организирани настани. Затоа реков, ова е добро што го постојат вие овие настани, добро што може да ја пренесете на граѓаните, што тоа се работи во делот на правен факултет, во делот на изучувањето, да кажеме, на судската пракса. Она што значи на имплементирање на инструменти на владењето на правото и правната држава, и мислам дека ние кадровите кои ги произведуваме на ова наша установа, ќе бидат правите оние, односно добро изградени правници кои можат да се справат со нашата, значи, правда и владење на правото и правната држава. Добро, оваа година третпат поред ги организираме традиционалните денови на симулирано судење на петте правни факултети во Република Македонија и како и претходните две години, оваа година со подршка на амбасадата на Соединетите Американски држави овде во Република Македонија и господинот Џон, кој е раководител на одделот за владење на правото во амбасадата, ни беше помагател во делот на подготовката на студентите од правните факултети, во делот на успешното промовирање, односно симулацијата на предметите кои што има оврска ова година да ги подготват. Се работи за предмети од областта на организираниот криминал, преку кои што студентите ќе имаат можност да ги промовираат своите знаења и вештини во делот на имплементирањето на одредбите од Закона за кривична постапка. Значи, самите кривични предмети кои што секој правен факултет ги доби ова година, има можност преку користење на своите знаења во делот на воведните говори, преку кој што всушност се промовираат ораторските вештини и комуникацијата, понатаму преку имплементирањето на одредбите во делот на она што значи директно и вкрстено испитување, завршните зборови, испитување на странките, сведоците, вештите лица и така натаму, да ги промовираат своите комуникацијски вештини, бидејќи еден од условите за успешно имплементирање е делот на ораторските способности и вештини, и вториот дел се однесува на содржината, квалитетот во делот на пишувањето на поднесоците кои што се однесуваат за самиот конкретен предмет, значи имаат обврска студентите да достават свои поднесоци кои што како втор дел ќе бидат оценувани од страна на трочлана комисија, и ова година таа трочлана комисија е во состав од Виши јавен обвинител, од Вишето јавно обвинителство од Скопје, тоа е господинот Ведат, понатаму судијата Сандар Крстеч од Основен суд Скопје 1 и како представник на адвокатската комора адвокат Александар Тумановски. Се надевам дека на овој начин студентите ќе имат одлична можност да ги промовираат своите знаења, бидејќи на овој начин всушност се градат капацитетите и на образовниот, а исто време и на правосудниот систем во Република Македонија. Кои реални предмети веќе бидат дел од ова симулирано судење? Па имаме предмети во делот на финансискиот криминал, во делот на измамите, односно имотните деликти, бидејќи сметавме дека на овој начин студентите всушност ќе можат да ги покажат своите знаења. Знаете, и минатата година имавме таков вид на предмети и се обидуваме секогаш во зависност од интересот на јавноста, меѓутоа и она што значи општ интерес, да вршиме и селекција на таквите предмети. Но предметите им беа доделени, морам да потенцирам, по случајен избор на правните факултети, користејќи го, нели, оној системот на АКМИС, импровизиран, но во рамките прилагоден за потребите на правните факултети. Се испрофилирали кадри во овие три години,
студенти кои што го искористија ова симулирано судење за знаења плюс и подготвеност повеќе да влезат веднаш во правосудниот систем по завршувањето. Вие знаете добро дека влегувањето во правосудниот систем е врз основа на преку Академијата за суди и јавни обвинители, меѓутоа од претходните години, а особено од оваа година, ние ќе се обидеме да промовираме одредени кандидати, бидејќи на овој начин најдобро се стекнува знаењата и се промовираат одредени вештини. Јас можам да бидам комплетно слободен и да ви кажам дека знаењата кои што и вештините кои што ги промовираат студентите можат да им позавидат голем број на актуелни суди, јавни обвинители и адвокати. Всушност, ваквиот начин на образовниот процес кој што Правниот факултет овде во Скопје преку оваа активност го промовира е вистинскиот начин на градење на стручни, професионални, квалитетни кадри кои што може да бидат иднината на судскиот систем. Јас сум длабоко убеден и ги охрабрувам еве денешни сите кандидати од петте правни факултети, значи овде ќе продефилираат близу стотина студенти од цела држава, односно од Република Македонија, најмалку десетина од нив можат да бидат и суди, и јавни обвинители, односно веднаш да ги заземат таквите позиции. Ние токму имаме за таква цел и обрска на државата да и предложиме таквите кандидати уште од овој временски приостор да ги негува, да им овозможи квалитетно образование и на крајот преку тој влез придобивката ќе има само Република Македонија. Денес на Правниот факултет во Штип се одржува деновен на симулирано судење, надпревар помеѓу петте државни факултети, кои што ќе се надпреваруваат преку изведување на кривична постапка. На крајот следуваат награди, но најважното од овој настан е тоа што ќе стекнеме практични знаења со кои ќе подоцна ќе можеме да ги применуваме кога ќе влеземе во судница. Од Правниот факултет во Штип угада учествуваат 10 студенти. За мене во е втор пат учество на деновен на симулирано судење, пред се тоа значат едни големи бенефиции и привилегија на еден студент да може да учествува на ваков настан, бидејќи стекнува нови пријателства, нови искуства, практични знаења од особено од областта на кривичното право.